Рекордни 2037 повици во саботата и 1690 во неделата имало на единствениот број за итни случаи 112. Заради саботните нагли зимски временски неприлики со дожд, снег и ветер, имаше проблеми во сообраќајот, а немаше пожари на отворено, туку само во населени места. Кон полицијата биле упатени 26,55% од повиците, кон итната медицинска помош 26,84%, кон пожарникарите 5,01%, а кон Автомото сојузот на Македонија 0,59%. Реални повици за итни случаи биле 45,09%, а повеќе од половината, односно 54,91% други, именувани како неитни повици, што биле за други потреби на граѓаните или едноставно не биле итни. Во саботата имаше вкупно 2037 повици кон единствениот број за итни случаи 112 во Центарот за управување со кризи, речиси двојно од просекот, а веднаш наредниот ден нешто повеќе од просекот 1690. Иако вкупниот број на повици за итни случаи се намали за малку, се зголеми бројот на повици за решавање итни случаи преку ЦУК. Конкретно во саботата имаше 30,05% упатени кон ЦУК од реалните итни повици за комбинирано решавање, што е за три пати повеќе од највисокиот вообичаен просек, а вчера имаше за четири пати повеќе од највисокиот вообичаен просек од повици упатени кон ЦУК, 41%. Тоа секако се податоци, иако на дневна основа, што овозможуваат увид и анализа на оптовареноста и подготвеноста за одговор пред, за време и по кризни пикови, што истовремено ја покриваат речиси целата територија на државата на ЦУК, а секако и на другите институции, претпријатија и служби од системот за управување со кризи, појаснуваат од Центарот. Со примањето во ЦУК на овие други неитни повици се растоваруваат од непродуктивни за нив такви повици службите кои што се за итно интервенирање, а се решаваат и тие што се за комбинирано решавање, а не само за ангажман на една служба или институција.